Една депонија се чисти, две нови никнуваат. Ваква е состојбата со дивите депонии во Струмичко, особено оние покрај патот што води до манастирите во Водоча и Вељуса. Кај манастирот Свети Леонтиј во Водоча речното корито беше полно со најразлично ѓубре, но откако се постави заштитна ограда, слични депонии се прават на други локации. Ма насекаде има диви депонии. Немаме простор кај да ги ставаме. Ја како е расфрлено насекде. Е, таму тај дел и таму има диви депонии. Е, гледате самите. А ние сме населено место, нема ни еден километар од тука. И животини се фрлят тука. Не знам, кај нас е катастрофа. Никој нема кој да води сметка за нас. Ние сме оставени на милост и немилост. Ја и го патот затворен е, од тука не може да заминеме. Ама ја оддека качуваат коли, фрлят тука, ја таму фрлят. Е, таму тоа беше магазин, војни магазин, и него го изрушија. На се што е било, се се запусти веќе. Нивите, гледајте как се запустени. Локалните жители велат дека немаат каде да го фрлат отпадот, а дека дивите депонии им пречат, бидејќи таму завршуваат дури и мртви животни. Патот што води од Струмица преку селата Баница и Водоча до Вељуса е полн со диви депонии. Една од поголемите сепак е кај градските гробишта во Струмица на влезот во селото Баница. Општинското комунално претпријатие информира дека минатата година чистеле на 27 локации, но повторно се создаваат нови депонии.